Вчера во касарната Чеде Филиповски Даме во Кичево со воена свеченост припадниците од Четвртиот механизиран пешадиски баталјон традиционално го одбележаа 21 мај, Денот на единицата. Во текот на свеченоста со пригодни говори и честитања на празникот се обратија командантот на Четвртиот механизиран пешадиски баталјон, подполковник Боро Латковски, и командантот на Првата механизирана пешадиска бригада, бригаден генерал Мирче Ѓорговски, кои се навратија на историјатот на единицата, ангажирањето во изминатиот период, сегашните ангажирања и активностите кои претстојат на единицата. Баталионот ги продолжува светлите традиции на Кичевско-Мавровскиот партизански одред, кој преку баталионот Мирче Анцев со зголемувањето на единиците влегува во состав на Првата македонско-косовска ударна бригада. Денес го славиме овој ден и воедно оваа година, кога се наполнуваат 25 години од формирањето на Армијата на Република Македонија. Ние, припадниците на армијата, даваме полн допринос со постигнување на високи резултати во градење на борбената готовност и со извршување на многу други значајни мисии кои се приоритет за единицата и за армијата. Во предвечерието на одбележувањето на јубилејот 25 години Армија на Република Македонија, можеме со гордост да кажеме дека припадниците на Четвртиот баталјон задачите ги извршуваат крајно успешно, справувајќи се со сите предизвици кои стојат пред нив. Поттикнати од силната традиција и историските корени, кои се силно вткаени уште од формирањето на Кичевско-Мавровскиот одред, како и Првата македонско-косовска ударна бригада, чии херојски подвизи се инспирација за сите оние кои се дел од гарнизонот Кичево, денес Четвртиот механизиран пешадиски баталјон претставува гордост на Армијата на Република Македонија на крајниот запад на нашата татковина. На воената свеченост по повод Денот на единицата прогласен беше најдобар вод од составот на баталионот, на кој му беше предадено пехар и знаме за најдобра единица и доделени беа стимулативни мерки на персоналот кој најмногу се истакна во изминатиот период. Во пресред на денот се организира и реализира крводарителна акција, на која персоналот ја покажа и потврди својата хуманост, доброволно дарувајќи крв. На денот на Четвртиот механизиран пешадиски баталион, покрај началникот на Генералштабот на Армијата на Република Македонија, генерал подполковник Методија Величковски, присуствуваа генералите од АРМ, командантите на подчинените команданти и единици на Генералштабот на Армијата на Република Македонија, поранешни команданти и пензионирани старешини од составот на единицата, претставници од државната управа, јавните установи и служби, претставници на единиците на локалната самоуправа во зоната на одговорност на единицата, како и правни и физички лица со кои единицата има соработка. На 21 мај 1943 година во местноста Лопушник формиран е Кичевско-Мавровскиот партизански одред, а денес Четвртиот механизиран пешадиски баталион ги продолжува и негува традициите од неговото формирање. Со формирањето на Армијата на Република Македонија во 1992 година, 21 мај беше одбележуван како ден на единиците кои беа стационирани во гарнизонот Кичево, 13-тата пешадиска бригада и Втората механизирана пешадиска бригада, кои беа носители на традициите на одбележување на овој значаен датум од историјата на Народноослободителната борба. Со одлука на претседателот на Република Македонија и врховен командант на Вооружените сили, доктор Ѓорѓе Иванов, за ден на Четвртиот механизиран пешадиски баталион одреден е 21 мај како единица која ги продолжува и негува традициите од формирањето на Кичевско-Мавровскиот партизански одред.